Шеткаме и прашуваме, каде на одмор годинава? Размислуваме и во опции ми се три служби. Охрид, Галичица или Егеот. Не стига за таму. Кога би имале пари, кај би оделе на одмор? Па не знам и ја. На море или на планина? Планина негде. Кожув. Да. Маврово. Дебар, таму идам ја. Е, се знае каде, наше море, Охрид. Приватен смештај или хотел? Приватен, приватен, приватен. Колку се движи креветот во Охрид? Е, не знам, година лани беше 10 евра. Година сигурно ќе биде поскапо. Па може да стигне до кај 2-13. Не, за нас ќе биде поевтино. Пријатели ни се тие. Јас сум хармоникаш. Да? Група Срма Скопје го дрма, ако сте слушнале на времето. Браво. Иначе кермес го имам свирено 11 години, лето. Годинава никаде. Пензионер сум, жената не ми е баш добра. Ќе тргнеме од дресот. Ова е, значи, официјалниот дрес на Австралија, така? Така е. Имаме кенгури. Има, има и кенгури. Ној, тоа шо е? И ној, ној, ној. Од кај ви е дресот? Брза птица, итрица вика. Од кај ви е дресот? Од Австралија. Кумот ми го донесе. А, кумот ви живее во Австралија. Австралија, така. Бевте во посета на кумот некогаш? Не, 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 не. Ја од Македонија тешко се двојам. Каде годинава на одмор? На одмор оваа година во Булјарица, како и секоја година. Вика во Јадран, вика. А Јадран е наш, од Југославија. Колку години поред одите во Булјарица? Па, откако прекина да работат кампоите во Македонија, има 10 години. 10 години идам во Црна Гора. Во Дојран. Имам таму викендица и многу ми е убаво таму. Прекрасно. Како е со водата оваа година, Дојран? Мислам дека е добро. Ловите ли риби таму? Јас не, синот да. Па да ви кажам, јас размислував за Грција, меѓутоа некако моралот ми падна. Грците не не сакаат нас многу, бе, нек. Море човек, гледај Гркињите да не сакаат, батали ги Грците. Инаку да ве потсетам дека најсвежо преку лето е на планина, а ние ги имаме од убави по убави. Бистра, Шапка, Пелистер, Пониква, Кожув и така натаму и така натаму. Тема втора. Што преферирате за живеачка? Куќа или стан? Јас сум роден приземје, куќа. И не можам, морам пак куќа. Свое. Сега живеете во куќа? Не, напротив, сега сум во стан. И што е поубаво, стан или куќа? Куќа. Во куќа во стопански двор. И што е поубаво, живот во куќа или живот во стан? Да ви кажам, во стан е поубаво за нас старци. Во куќа по Послободен си. Послободен, пошироко, па гледаш нешто, па во стан како? Рековте во стопански двор ви е куќата. Да, да. Така? Да. Имате и плац нешто, обработувате земја? Бавче само. Што има од зеленчук? Пипер, патлиџан, ама не сега. Стан или куќа? Во што е подобро да се живее? Си има све своја убавина. И станот си има своја убавина и куќата си има своја убавина. Што е убавината во станот? Е, во станот немаш обврски многу. Низ куќа, низ двор, бавчи, на некој ми рече. Идеш на работа, доаѓаш дома, лежиш и Лежиш, ете, така. А во куќа се знае, мора да иде цвеќе, дрвце, ти реком, си има. Значи, поубаво е да си во стан заради тоа што можеш да си бидеш ленчуга. Тоа да. За ленчуга да. И за вас што е поубаво, стан или куќа? За сега сѐ уште во куќа. Имам станче, ама се мислам. Станот го издавате? Не. Си го чувам така. Имате стан во Скопје, имате куќа во Дојран. Каде е поубав животот, во стан или во куќа? Па и тоа се има предност и негативна страна, зависи. Ајде да тргнеме што е предноста на станот. Помали трошкови. Што е предноста на куќата? Двор, природа, слобода. Слобода. Убав поглед, не делиш ѕид со комшијата, можеш да бидеш сам. Да, да, да. Ја живеам во куќа, овде во Нереси. И? Супер. Дали некогаш сте живееле во стан? Да. Во стан имам живеено на 20 години кусур. И споредба. Стан, куќа. И во Чаир имам живеено во стан. Али сега имам куќа од 98 година во Нереси. Како се чувствувавте кога живеевте во стан, како се чувствувате сега кога живеете во куќа? Многу поубаво во куќа. Слобода. Слобода. Стан. Зошто? Па остарев, кога бев млад, у куќа беше најдобро. Можеш да обработиш све што треба и да сработиш. А сега станот, оди, легни, спи, добро е. Фали стан, живеј во куќа, а вие како си сакате. Последно прашање. Играат фудбал Америка и Русија. За кого ќе навивате? Америка. Америка. Америка ви е во срце? Па да, де. Русија, еве, што прави? Драго ми е, јас сум Горан, вие сте? Неџми. Пошто тежиме за Европска Унија, би навивал за Америка. За Русија. Зошто баш за нив? Зошто? Православие. Православие. Многу време заедно. Па и Америка, НАТО. НАТО. НАТО сега. Епа? А православието е од памтивек. Нели? Не сакаат Русите, а? Па не сакаат. Никој не сака нас, само негде мора да се наклониме. И баш таму да се наклони. Е, па за каде? Кој не сака нас друг? Па НАТО не сака. НАТО му е гајле НАТО. Не. Така те виж, православието, социјализмот бивши, не е тоа. И Тито се скара со Русите, само тоа да ве потсетам. Се смири. А, се смири, утре од сабајле чекаше Сталин да умре, па после се смири со Хрушчов. Некој да чекаш да умре, да дојде на позиција, тоа е нормално. Момент, ве молам, ме снимаа за кампанија. Момент, па ќе ви се јавам. Играат фудбал Русија и Америка. За кој ќе навивате? За Русија. За Русија? За Русија, да. Отворено, нема тука. За Русија. Смеам ли да прашам зошто? Па, онак. Се знае за Русите. Кои ни се браќа? Русите. Браќа ни се тие во НАТО што ни се, бе. Не, не, не. НАТО не е за нас. Грешка е тоа. Грешка е. Какво НАТО? Русите. Најголема грешка. Ние тапкаме у место со години. Зошто? Заради тоа НАТО. Сврти се накај Русите, со Србите, браќа, под рака, ќе отидеш кај сакаш. А вас Вучиќ ви е идол? Не Вучиќ, Путин сега. Баќушка. Е, па, баќушки, спасиба и да живее НАТО.